ресторан, да свирите, а верувам дека сега со посебна нели цел да видите мои гости и се разбира на вашите обожаватели. Да, нормално, значи, драгче, добар ден од Ориентал Бен, драги гледачи, добар ден од нас. Так. Ви благодариме на поканата, ние често сме гости кај тебе денеска во овој твој прв циклус на емисии. А ова е првиот циклус од емисии кој што ќе одат на отворено, затоа што е лето. Инаку да ја представам, значи Лидија Паскова е вокалниот солист во бендот, а така ги представи своите колеги. Полесно за мене, ајде преземи улогата ти. Драги гледачи, десно до мене е хармоникашот Блаже, Дафав Никола, бас, Сашко, кларинет и Далибор ударни инструменти тапани. И фале нашиот вокал Ване Биков, кој што малку ни е настинат ради промените на времето, да дадам поздравче од него за вас, драги гледачи, и се извинуваме од него име што овде не е со нас. Затоа ќе ве повикам пак, да бидете комплетни. Ама немој случајно што вика Цацко да сте се поболеле некој друг. Малку по-неготински, нели? Кој е од неготино? Ајде да видам кој од неготино. Јас и Никола. А вие двајцата? А кој од Велес? Јас сум од Велес. А кој од Скопје? Да, и од каде? Од Кавадарци, јас и Леле, Бале. Мори, и Майко. И пејачот ми од Кавадарци, да. Е, јас од Ржаничино. Таман Ориентал Бенд, нели? Да видиме. А бидејќи реков со светлосна брзина се движите, три години постоите како Ориентал Бенд, но тоа не значи дека вие од пред три години почнавте да свирите, така? Така е, не. Сигурно свиревте самостојно или со други бендови. Лиде ти? Па сите ние имаме своји почетоци, значи пред тоа имавме бендови настапи и така натаму. Пред три години решивме да се споиме и да ова нешто се вика Ориентал Бенд и да оди напред. Ориентал Бенд, кога ќе кажете, тоа значи дека многу свирите чочеци? Многу често не прашува за името, ама... Така ми се свириме. Звучно, звучно. Така тргна, да. Така тргна, така веќе не препознаваат луѓето по Ориентал Бенд и сега веќе кога тргна, не е во ред да го менуваме. Кој најмногу пали на чочеци? Ти? Па, веројатно, јас на кларинет и саксофон. И саксофонот ми свириш? Да. Е, затоа Ориентал Бенд. Дали го? Јас сум со тапаните. Тој е вистинскиот, морам да кажам, кривец во наводници, затоа што тапаните удрија кај мене во уши и јас реков, мора да биде Ориентал Бенд токму во нашето студио. Знам дека ве боцка нешто, а мене уште повеќе, а тоа е песната. Епа, тука да. Сте најјаки. Ајде. Ние имаме ке... спремено нешто специјално само за тебе. И моите момчиња ке го да видам панцир носам ли? А носам, ајде. Дали си
цена роса подросува и усе силни дождови. Стопане, ниту ситна роса подросува, нил се силни дождови. Мој ве сози по лице ти капат, оселански неправдини. Кја крај чешмата, селани се собраја, звор звореја, кога ти ке умриш, дете да ми украда. Запари ме продада. Е, панцир носам, панцир, инаку ќе плачев. Мие погодивте песната и јас со кашлицата се уште сум, ама се обидев машки да пеам. Ме погодивте со песната. Се радувам многу, а тука гледам едно CD, тука ваши да. Песни се, така? Песните не се наши, стари македонски така? Песни. Да, отпејани од вас? Отпејани од нас, да, стари македонски песни во живо. И снимавме CD, се е во живо, значи ставени се на CD. И така, тоа е нешто најново од нас. А, гледам некои нови песни, кои што јас може би не сум ги чула. Што е ова? Некоја песна, пак ме чекаш. Која е таа песна? Тоа е песна од Зоран Дамјанов. А, Зоран Дамјанов. Зоран Дамјанов е наш колега, негова песна испеана на фестивал, але ја така ние си. Тие ви дојде да е да. И ова е се вака во живо, да видат дека оној шмекер во живо што велиме, еве да се видиме на Мегдан, така? Да. И лична Ангелино, која што јас многу ја сакам, а Громови на душа. Аха. Во Сплет ви дојде, така? Интересно, да. Е, сега да ве запрашам, значи, освен ова што вака го имате отпејано, сигурно се подготвувате за нешто, се крчка фестивал, не фестивал, се спремате како Ориентал ден, некаде, да? Се спремаме. Да, се спремаме, фестивал се спрема. За? Ќе откриеме ли тајната? Па може да откриеме, сакаме да. На Роса да настапиме. А, на Роса фестивалот? Да, на Роса, веќе имаме некои преговори за песна, за композитори, така да... Бирајте нешто весело, мислам, за да играм јас. Така. А затоа што луѓето сакаат, нели, весели песни, но ги погодуваат и оние кои што се, иако мелахолични, но ете убави песни. Лиде, тебе, кој најмногу ти лежат песни? Кој најмногу сакаш да ги пишеш? Не знам, сите ми се убави. Ја сакам забавната музика, ама во последно време многу ми лежи на душа народната. А и ти си уште една од тие што пеат забавно, па ги натеравме да пеат народно. Да. Пошто нашата македонска народна песна е навистина многу убава, кога бевме помали, нели, размислуваш малку по-друго и поинаку и кога, како стареш и созрел, сваќаш дека уствари ова е тоа наше што ние го имаме и треба да го пласираме надвор од нашата земја, значи сите наши соседи да ја слушат и сакаат нашата музика да ја презентираме, тоа што е нашето македонско народно изворно. Која песна ти прва почна да ја пееш како народна македонска народна песна?
македонско девојче кога бев мала. А, така, да, македонско. Како повеќето девојки, да. Легува таа песна и да. Сите девојчиња мамо се мажија. Таа е, тие две песни се песни кои што ги сите девојки ги пеат, така, да. Така.